Сум среќен, меѓутоа ова е само почеток и воопшто не се плашам дека моите колеги дека ќе се полета како што било во минатото и дека ова победа ќе не направи премногу горди и задоволни за да не продолжиме во овој ритам. Погледнавте ли нешто од Иран претходно, дали имавте шанса? Па, дојдовме малце порано на натпреварот, погледнавме 10-15 минути. Ја држам до тоа дека во денешно време во било кој спорт ниеден противник не треба да се потцени. И така и ќе пристапиме утре. Големи фаворити сме, меѓутоа треба во првите 10-15 минути тоа да го демонстрираме, за да можеме после да сочуваме сила и за она што ни следува. Јас ги потенцирав 16 и 25, 16 го поминавме као датум и сега ни останува. Да, денес ми е роден ден на ќерка ми. Двата датума, да, денеска частам, 25 ќе частам пак, да. Овај, и утре е максимално ангажирано и мислам дека имаме и резерви и ширина во нашиот тим и дека ќе и голема страст за да продолжиме со ваква квалитетна игра.